Здраво, ова е 189-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Пик на Мајкл Сарновски, во кој станува збор за трагач по Тартуфи Роб, глумено од Николас Кейдж, Кермит кој се има оддалечено од цивилизацијата, живеејќи повлечен живот во дивината на Орегон, кој мора да оди назад во Портланд во потрага по неговата свиња, која му помага во барањето по тартуфите, која му ја имаат украдено. Во текот на филмот дознаваме фрагменти од поранешниот живот на реклусивниот долгокос изабраден мудрец, кој бил угледен готвач, на чија што кулинарска вештина поклекнувале императори и богови, но тој се има откажано тој зајадлив надпревар за одржување на тронот во опортунистичкиот и користолюбив материјален свет, за животот во природата како благороден дивјак, оддалечувајќи се од нормативите на обезвреднетото општество, кое одамна е останато без духовни мерила, кога подигнува храмови на материјалните божества на парите. Секако дека постои нишката на премолчените тегоби и носењето со губитокот од минатото на саканата, кој умее Кейдж да ги прикрие, но наспроти него гледаме еден подеднакво нарушен однос на родител и дете преку ликот на Амир, глумен од Алекс Волф, кој има аспирации да создаде име за себе, да биде почитуван од тие на врвот на хиерархијата, а не само тие на дното, без разлика на тоа што живее помодарски живот, сака да се искачи на главата на тотемот, кај што се наоѓа неговиот ладнокрвен и немилосрден татко, кој е шефот на мафијата. Децата се огледуваат на нивните родители, а нивните родители ја штедат љубовта кон нив, дозволувајќи самите да се справуваат со суровоста на светот. Роб има способност да погледне зад фасадата на хипстерскиот живот и потребата на луѓето да се преправаат во тоа што не се и нема да бидат, но нема инхибиции да биде нивно огледало за да согледаат во што аспирираат да се представат, а всушност не се ништо друго освен лажговци без самодоверба и себереализација. Тој со збор распарчува нечие достоинство, нанесувајќи прострелни рани на душата. Никому не му е грижа за никого во овој свет. Така што има под слоевите на дејствието зародиш на значајни прашања за тоа што му носи среќа на еден човек и како се носи тој со губитокот, наспроти тоа што се категоризира за успех или личен неуспех и колку е потребно меѓусебното разбирање. Хумана димензија која ја поседуваат големите филмови. Територијалноста постои помеѓу берачите на тартуфи, која се базира на доблест и достоинство, кои не смеат да бидат купени од човечката алчност. Во градовите постојат криминогени подземни кружоци на пеколот, кај што завршува свињата на Робин. До крај на филмот некој ќе сфати дека нема фајде од помодарско слушање на класична музика, а другиот дека треба да се помири и да си опрости на себе си, наместо да го носи невидливиот товар на грбот цел живот. На жанровско рамниште сметам дека овој филм маестрално ќе ги изигра предпоставките и очекувањата на гледачкиот аудиториум, затоа што самото име на експресивниот Клаус Кински од Холивуд, односно Николас Кейдж, кој што со неговото преглумување би очекувале да предводи една налудничава акциона бурлеска или крвничка одмазда во манир на Менди, меѓутоа овој филм делотворно ја превертира таа концепција. Имено, факт е дека ова е реваншистички филм воден од одмаздолюбие, меѓутоа пристапот, односно начинот на кој се доаѓа до оваа одредница е атипичен, а таа нишка му дава посебност на делото и го остава гледачот во небрано. Последното нешто што би го очекувал од Николас Кейдж е резигнирана глума на еден своевиден зен будистички свештеник, сполнет со премолчаното знаење и поимање на светот и со зборот на сознанието ги побива непријателите, при глумата во која ги интернализира потенцијалните губитоци со помош на грижата за животното, со кое ефективно ја победува самотијата, па колку и да е луцина оваа идеја за скетот и свињата, кои живеат во хармонијата со природата, во дадена инстанца добиваме убедлив перформанс во независен артхаус американски продукт, какви што на Санденс, например, плачат да имаат премиера и како што Кели Рајкард, Лин Ремси и Джейн Кемпион би посакале да снимат. Кога се најмува нетренирана свиња, ќе се жртвува по некое непосакувано одгризување од незините заби.
Сепак ова е инди филм, меѓутоа цели на многу повисока естетика, што е невообичаено за филм од негов калибар. Секако дека Кейдж е одличен актер, без разлика на неговото преглумување, но тоа што се нафаќа да се појави во филм, само за да може да се комплементира буџетот поради неговото име, е една од најблагодарните работи кои може еден холивудски актер да ги направи за индустријата, за да им помогне на луѓето како Мајкл да го реализираат нивниот прв долг игран филм. Камо сите актери да ја имаат таа доблест, ќе можевме да погледнеме поголем број на автентични, односно авторски оригинални идеи реализирани на филм, наместо продолженија и ремейк. Кинематограферот Патрик Скола, опремен со мини-ари Алекса и анаморфни леќи на Panavision, го обликува саканиот Валкан изглед на сатурираните бои во природата и во цивилизацијата, а при тоа да произведе впечатливи широки планови. Доловен е контрастот помеѓу елементите во природата во првиот чин и стерилноста на белилото во домовите и рестораните во градот. Мислам дека можел да измолкне уште неколку убави кадри во дивината, не само на почетокот и крајот, но не е тоа толку голем проблем на фотографот, колку што е проблем на сценариото, што не остава зад себе култни сцени по кои ќе се реферира филмот, освен таа во ресторанот и подземјето, кои го прават антикатарзичен во секоја смисла на кованицата. Силните страни прераснуваат во негови слабости. Монтажерот на Менди и Color Out of Space, Бред Ви Бакман, има создадено енормна, двојно подолга работна верзија, но отфрлен бил 1 час за да се дојде до саканите ефективни саат и пол, колку што треба да трае еден квалитетен игран филм, со тоа што направена е делотворна постапка на делење на действието на 3 поглавја, што во даден аспект не е само концизно структурално решение, туку и адекватна формулаична тенденција на спроведување на трите чинови на делото. Инвентивноста доаѓа од дозирањето на исчекувањето и создавање на набој, кој гледачот во секој момент помислива дека ќе ескалира во грозоморно крвопролевање, но играта на резигнирано сведочи за одличната манипулација со снимениот материјал од страна на Бред. Тој ги скротува сите индикации на одмазничкиот филм да прерасне во физички пресметки кои алудираат на манирот на Џон Вик, The Raid и Kingsman. Меѓутоа, овој филм е еден префинет екземплар за доследно спрдашење со филмските конвенции на одмазничкиот акционен поджанр, поигрувајќи си со сечеи очекувања и решавајќи ги со иманентна онтолошка катарза на ликовите. Композиторите Алексис Грапсас и Филип Клайн, кој е оркестратор на Джокер и Мандалоријан, го нагласуваат киднапирањето на свињата и постојано прелеваат партитури на жичени инструменти за да го одржуваат гледачот во неизвестност од потенцијалната колизија до која не доаѓа, а во транзиционите секвенции може да слушнеме и по некоја гитара која би одговарала на неонуар амбиент. Мајкл Сарновски е режисер кој што сними одлично долгометражно деби остварување. Секако дека тоа не е првиот филм кој го има снимено и има сработено претходно неколку кратки жанровски филмови кои содржат акциони елементи, без разлика на тоа што во известна мера се создадени со помош на постулатите и началата на хорор жанрот. Работеше и на сериите Олимпија и Fight Night Legacy, и несомнено дека со Пик направи исчекор во вистинска насока, без разлика на тоа што филмот има жанровски именители. Тој е незаборавлив уникат кој содржи наративни компоненти кои во иднина може да бидат од корист на филмската уметност, доколку некој повторно реши да ги предизвика каноните на жанровите, иако денес нема високо подигната ограда помеѓу нив која ја чуваат гардисти пуританци. Пик како наслов секогаш ќе представува алузија за радикални филмови, дали стана збор за одличниот филм во еден кадар на Адам Мейсон, или пак стана збор за култниот филм за фармерот кој се заљубува во свињата во делото на Тиери Жено од 1974 година, или за серијалот на грозоморни филмови Гини Пиг. На тема тартофи и свињи кои ги душкаат, говорев неодамна во анализата за документарниот The Truffle Hunters, а додека се документира животот на свињите, не смее да остане неспомнат и документарниот филм Гунда. Филмот е поблизок до естетиката на First Cow и The Nightingale. Сепак, Пик е одмазнички филм во кој се пука со зборови, а не со тупаници. Филмовите не се прикажуваат исклучиво на филмските фестивали, тие се убава одскочна даска за нив, меѓутоа, ако имате компанија како Neon, која ги има купено правата за филмот со мал буџет и името на Николас Кейдж да биде искористено како промотивен материјал пред да заврши на стриминг сервисите, не ви е потребно дополнително експонирање на луѓето да го дознаат делото.
Ова е филм во кој непречено се поигрува со жанровските тропи на реваншистичкиот акционен филм, се искористуваат предрасудите на гледачот против него и добиваме непредвидливо издание на филм за човек кој само сака да ја победи осаменоста со неговиот пријател на 4 нозе, затоа што има развиена верзија кон човеколиките животни на 2 нозе. Академијата нема доволно разбирање за вакви филмови, но Independent Spirit не му пега на Кейдж за неговата маченичка улога. Култен модерен филм, чие што име има вредност, а времето ќе ја потврди таа констатација. Ако морам да го еволуирам, тогаш Пег од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 189-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!